Следува програма наменета за целата публика. Што се стори ова? Море, Господ да ни го поживеј султано, што се грижит за здравјето на рајата. А, здраве. Султано да ни е жив и здрав, а и ти, Пео. Следниот. Да ти се многу години, Екиме. О, добар ден, домајчине. Добар ден. Дал ти Бог. Добар ден. Чеки, шо е ова, бе? Бе, колку пати сум ти рекол да не идиш без кошула со фабричка етикета? Ај надвор, ајде. А, Екиме. Надвор. И кажи му на сите, без кошула со фабричка етикета да не ми ида. Ајде. Султано Хамид направи еднаш во неделата во наше село Еким да иди да берит гајле за сите и за се. Е, баш така, побратим. Следниот! Повелете, седи. Шо мака ти? Носот крв ми тече. А, ти имаш фабричка етикета. Здрав си, код редно, оди, ајде. Следниот. Добар ден, докторе. Добар ден, невесто, седи. Ти шо мака имаш? Глата ме боли многу. Глата те боли многу. Чекај да ти видам. Овде те боли? Поназад, поназад. Поназад, овде? Е, тука, е, тука. Ај да го видиме ваму. Добро, добро. Ти соблечи се. Одма идам. Шо се стори? Не знам. Кој како ќе влезе? А нам, Екимо, легуваме, диши, не диши, кашла, не кашла, чува ја хигиената, здрав си, код ред, ој си дома. А жениве? А жениве? Со сати се задржуваат кај него мајката. Е, море, и јас сум мераклија за жени, ама Воа докторов многу голем прч излезе, бе, да го еба. Е, ајде, ќе почекам. Кај да е, ќе излезе. Ти ли си, мори Стеванице? Охо. Јас сум, Сивејце, јас сум, ама зошто сум? Ох. Ами што вака, мор, те гледам како Стеван цела ноќ да те тепал по снагата? Абе, не ме тепал Стеван. Арен си е човекот, кроток, мирен, рака не крева на мене. Дури и в постела не му текнува да ме натисне. Како цвеќе в градина ме гледа. Што мажот почни да ја гледа жената како цвеќе в градина, забриши се и за она в постела. Така е. Друг ќе му го бере цвеќето, Стеванице. Туку што вака, мори, целата искривена, ко прекршена, некако те гледам. Еми, се ме боли, Сивејце. Крстов најмногу ме боли. А, мори Стеванице, што ден е денеска? Петок. Петок? Знаеш, мори, оти денеска иди в село екимот. Јас, мори, ќе те занесам кај него, тој илеч ќе ми ти најди за болката. Стеванице, мори, млада невесто, ајде. Екимот Куроглу. Аха. А, мори, не мора ти да ме носиш кај него. Сама ќе си појдам, си знам. Е, добро де, оди. Ама слушај, кога ќе се вратиш, да ми раскажиш се со ред како те прегледа, што те прегледа, шо илач ти даде, мори, за болката, а? Ќе ти раскажам. Ајде. Добро, оди, оди. Заминав. Ајде. Сиве, немам живот без со жеништено мое. А дојде петок, трча на еким. Ами, Живе, жениве си има мака, море. Женски болести, едно, друго. А и кога да ода жениве наши на еким, ко екимот иди еднаш неделно? Абе, шо бара секој петок на еким? Ами, ден пости, петок. Ќе го кла гравчето на оган да си крчка и ќе тркне до кај екимот. Екимо Куроглу е курас! Машко распија! Чути! Ќе те слушни некој, срамота! Ќе викам, бе! Ќе викам! Кој знае шо му прави на жеништата на наши? Добро, море, Живе, шо може да му прави? Е то, шо ние со месеци сме заборавиле да му го правиме, е то му прави. Велиш? Велам. Види, магаре красто, а ваму ми се прави светец. Слушаш, Трајко, селаниве се жалат дека Куроглу им ги чепка невевчината. Еми, ко не зна сами да си ги чепка. Море, тоа така не мој да опстанит. И како мој? Жената е бавча, треба да се работи пео. Мажите ако ода апсана, жените ода на бања. Женските ѓалштини ни ѓало не ги знае. Ај, доста ми раскажуваш народни умотворби. Знам јас како да му одржиме урок на тој еким Куроглу по чесно поведение. Слушај ваму. Кога оди на еким, срменелек закопчан, а кога се враќа, срменелек раскопчан. Како си помина на еким, мори Стеванице? Многу убо. Мор, кажи, море, како те прегледа, што те прегледа, кај те прегледа, море, а? Еми, ме прегледа од гла до петици. Ајде, де. Еден лек шо ми даде. Каков, море? Само шо го кладов в уста. В уста. Абе, веднаш оздравев. Ле, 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 блазе си ти. Ех, лекот може и пет пари не чини, ама треба да се најди. Треба, треба. А ја заминав. Ајде, со здравје, со здравје. Немој по тој сокак надоле, ами ако ме види тате, ќе ја поврати цела ракија шо испил на дента ко сум се родил. Ех, мори Трајанке, немај гајле. Ајде. Ај. Толку си лична, шо постои опасност да се вљубам во тебе. Па, сакам да ви честитам 15-ти роѓенден на Канал 5. Исто да бидете среќни како што сум јас среќен со мојата жена и да бидат многу сите среќни бракове, како што сум многу јас среќен со мојата жена. Јас ја доведов од Албанија и сум многу задоволен. Тоа е сѐ. Оваа сабота на Канал 5, директен пренос од најдобрата борба која тешката категорија може да ја понуди. Светскиот шампион Владимир Кличко ќе ја брани својата супер титула против непоразениот Александар Поветкин. Во живо од Олимписката арена во Москва, олимписките победници и професионални светски прваци ви приредуваат Борба на годината. Ексклузивно на Канал 5, во сабота, во 21 часот и 30 минути. Во најновата Зевзекманија ќе гледате. Мите Андревски тврди дека измислил машина која што се нарекува перпетум мобиле. Браво бе, машко! Тебе ти успеало невозможното. Јован Јакимовски бил пилот четири децении. Што е повозбудливо во животот? Жените или авионите? Исти се, само како се вика, они се варли. Сабота, 19:30, Зевзекманија. Кул е да вртиш каде сакаш. Со Кул Припејд зборувај неограничено кон T-Mobile и T-Home, а кон останатите мрежи врти опуштено и плати само 2,9 денари за целиот разговор. Плус, земи си нов телефон по кул цена. Јави се на 1460. Си имала тежок ден, опушти се, тука е тој. Дури и за најтврдокорните дамки. Новиот Факс Хелизим Ултра Кер со најсилната формула досега. Ефикасен при ниски температури, силно ги отстранува дамките, ги штити боите, а колку убаво мириса. Да, навистина делува. Вистински стручњак за дамки, Факс Хелизим Ултра Кер. Одам јас. Го можеш ти тоа. Вау! Одам и јас. Го можеш ти тоа, мамо. Повелете. Океј. Киндер чоколадо, создадена баш за деца. Добро, да зборуваме за непцот. Тројца од вас четворица можно да имаат проблеми со непцот. Јас немам. Ниту јас. Да го направиме тестот со конецот. Малку крв нормално е, нели? Не, можеби е заболување на непцот. Кога се црвени, тогаш непцата се воспалени. Со новата Colgate Total Pro Gum Health намалете ги проблемите со непцата до 88%. Видете, мојот конец е чист. Значи, кој сака пакување? Нова Colgate Total Pro Gum Health, најдобра заштита за вашите непца. Colgate, бренд број еден по препорака на стоматолозите ширум светот. Вкусна магија. Бонитас. Овој примерок е сличен со вашата кожа. Погледнете што ѝ прави сапунот. Обичниот сапун ја суши кожата. Дав е поинаков. со една четвртина хидратантен крем. Dove не ја суши кожата како обичните сапуни. Ja ga volim na svoj način, ja ga volim na svoj način. Ja ga volim na svoj način. Сите го сакаат на свој начин. Добро јутро, нема помазен. Континуирано подобрување на бизнис климата во Македонија. Владата во изминатите години во континуитет спроведува мерки за подобрување на деловната клима, односно условите за правење бизнис. Резултатите се видливи и потврдени од релевантни меѓународни извештаи и институции. Во изминатите 7 години рангот на Македонија е подобрен за 71 место во извештајот Doing Business на Светската банка, од 94-то на 20-то место. За 45 места според извештајот за најдобри земји за водење бизнис на магазинот Forbes, од 82-ро на 37-то. И 14 места според индексот за глобална конкурентност, од 94-то на 80-то место. Продолжуваме понатаму. Делата продолжуваат. Животниот пат е долг, исполнет со многу среќни моменти. 47 години, 40 милиони семејства ги споделуваат своите моменти на среќа со најпродаваниот автомобил во светот. 11-тата генерација на Toyota Corolla. Планетата е 70% вода, 30% Corolla. Со заминувањето на стариот крал било објавено: тој што ќе го исчисти поцрнетиот казан, ќе го наследи престолот. Многумина пробале и не успеале, сѐ додека не се појавил мистериозниот витез со Цив Крим. Милионите микрогранули на Цив Крим брзо го тргнале загореното црнило, враќајќи му го сјајот, чистејќи ја целата најтврдокорна нечистотија. Витезот тогаш бил крунисан за кралица на кралството. Чисти сѐ што изгледа дека не е можно да се исчисти. Брзото животно темпо не смее да ве оддалечи од топлите семејни оброци. Кога вие немате време, Микс Свети Николе готви за вас. Посен граф, граф со сланина, граф со крајнски колбас, грашок со свинско месо, грашок со јунешко месо. Оброкот е 100% готов и секој го добива јадењето што најмногу го сака. Вкусен ручек без мака. Од Мик Свети Николе. Прв избор за мода, прв избор за забава, прв избор за вкусни задоволства. Прв роден ден, Скопје, Сити Мол. Попусти до полноќ, концерт на Петар Грашо и 100 вредни награди. Киндер Буено. Препушти му се на искушението. Gucci Premiere, the new essence for women. Тато, што е брзина на светлината? Веќе е 7:30. Тоа е брзина на светлината. Не, ова е брзина на светлината. Нутела. Добриот ден започнува со добро утро. Здраво. Што мислиш, зошто овој леб нарасна, а овој не? Има повеќе квасец? Ако ти кажам дека новиот Wash and Go без силикон со екстракт од квасец и дава волумен дури на многу тенка коса, дали ќе поверуваш? Само ако го докажеш тоа. Ајде да измиеме твојата коса. Да, зошто да не? Мириса многу природно. Спремни сте? Уау! Толку е убава. Многу ми се допаѓа. Новиот Wash and Go со екстракт од квасец за волумен по кој сите се вртат. Постои група мажи во градот. кои се стремат кон повеќе, кон подобро. Можеби си и ти еден од нив. Многу се начини да ги надминеш очекувањата. Едно е Скопско. Следниот да влезе. Добар ден, Ефиме. Добар ден, Ефиме. Дал ви Бог добро, домајчини. На шо се жалиш, домајчини? Да се жалам на власта, срамота е. Султанот да ни е жив, да ми се многу години. За здравјето те прашувам. Ами, на шо се жалиш? Ништо не се жалам јас. Жената ми. Болна? Многу болна, Екиме, многу болна. Секој ден по троја умира. Секој ден ми умират, бе, докторе. Плачи за... Не плачи, невесто, не плачи. Ќе средиме, знам шо е работата. Ти бе, шејтан, шо седиш ко дрвена Марија тука? Ами, што да правам, докторе Куроглу? Ој си дома. Ја ќе ти ја излечам невестата и дома ќе ми ти се врати со песни и ора. Задоволна. Леле, леле, ако го сториш тоа, Екиме, златен си, ако ми ја опраиш невестава. Ќе ти ја оправам невестата, не да не се секираш зошто сум царски Еким. Толку невести сум излечил. Ајде, ој си ти дома и свиркај си, ајде. Блазе на империјата, Екиме, блазе на империјата што мисли на нас жените. Ех, султане, султане, Амидео, што мисли на нас. Ами како? Султано мисли на рајата. Ти уште си тука, море? Ами, ќе одам само да ти шепнам нешто на уво, да не чуе ова. Ај, кажувај. Пипици нема гарант. Гнида и така, и така. Ама да ја позачистиш тро пајажината. Пајажината? Ти не ја зачисти? Ами, пајалицата не ми работе. Рачката се витка. Види вака сега. За пајажини сум специјалиста, ама за пајалици послабо. Ајде, ајде, оди дома ти таму, јас ќе ја оправам жената. Ајде, терај. Одам, одам. Ајде. Да ти се многу години. Ајде, ајде. Невесто, ти? Да седнам, доктор? Да дојдеш ваму да те прегледам. Ајде, невесто, сега ти слечи се тука. Да се слеча? Од кога не си била на доктор, море ти? Од кој има 13 години, може има, кога бе мала. Е, тогаш по три пати во денот не вакцинираа. Од чуга и од кокошкино слепило. Слушај, мамо невестице, кога ќе се оди на доктор, едно правило важи само. Се слекуваш угол гола, како од мајка родена. Разбираш? Ај, ја... Разбираш? Ништо не разбирам, ја. Е, прости жени, Мариовски. Абе, плуќата да ти ја слушнам, не цицките. Еми, Екиме, јас немам цицки. Абе, цицки немаш. Ама, овде, шо имаш? А! Абе, ти машко си бил! Абе, то... Ние немало да го избркаме Екимо. Еким за женски болести. Гинеко Еким.